Во моментов вие овдека во претрес отворено кажувате дека Јанкуловска според вас како судија од кариера е осудена за Мерцедесот и лежеше 5 години затвор не, за колку? Дело кое што не можело да биде сторено и не е сторено, односно нема доказ. Во никој случај. Во адвокати дојдовте откако Судскиот совет во 2020 година ве разреши од позицијата судија на Врховен суд. Да. Доаѓа предмети од СЈФ. Еден од предметите падна кај мене, за Јанкуловска. Го видов предметот. Немаше никаков доказ. Значи, за злоупотреба на службената положба треба да имаш доказ. Или треба да имаш штета, или корист. Не се исполнети овие два елемента, нема кривично дело. Излеговме на судење, јас не го извадив тој предмет, причини што треба да се размисли за овој предмет, бидејќи јас не потпишувам дека треба да се потврди. Ја слушнаа тие што беа на судење, моето мислење го слушнаа. За еден ден после ова мое кажано мислење, ме разрешија за случајот Кочан. Можам да сватам дека по секоја цена мораше тој предмет да помине или тој предмет бидејќи од СЈ? Прв дојде. И треба да помине, така. Се покајавте ли можеби што ете се решивте тогаш на таков чекор, па ве разреши? Не. И денеска да повторно се најде предметот за Јанкуловска во ваши раце, не само за Јанкуловска, за било кој да е. Правично судење. Ти си зачудено ме гледаш. Вака е како што ти кажувам.